Плановите на Стелантис за ревитализација на Џип вклучуваат интересна опција. Компанијата би можела да ја искористи електрифицираната платформа на Dongfeng M-Hero. Механиката на овој кросовер е доста напредна. Постојат плагин и верзија со продолжувач на автономијата кои користат 1,5 литарски бензинец и два електромотора со вкупна системска сила и до преку 900 коњи. Погонот е на сите тркала, а батериите во иницијалните верзии се капацитет доволен за околу 200 километри пат. Освен за погонската механика, интерес е покажан и за технологиите за автономно возење. Агендата на Стелантис предвидува новиот модел за кој станува збор да биде финализиран за околу 18 месеци, што значи дека одлуката брзо ќе биде донесена. Ако биде позитивна, тогаш идниот Џип сигурно ќе се произведува во Кина, што можеби ќе го задржи надвор од американскиот пазар.